Голем поздрав до вас, драги мои гледачи од кујната на Етно село. И еве токму за вас предлогот за рецептот на денот. Иде Великден, за кој ден ќе дојде и Великден, па еве да направите нешто токму за великденските празници. Нека биде тоа милиброд со афион. Афионот е растение кој што најповеќе се одгледува во Македонија, во источниот дел, конкретно од Радовиш па до Струмица, Радовишко-Струмичко поле. Тоа е растение кој што има долго стебло, има цвет во бела, розова, портокалова и црвена боја, чашка со семе кој што може да биде и црно и бело, и семето се користи за многу намени. Доколку сте ги гледале нашите емисии, драги мои, што ги снимавме, што може да се напри од афионското семе сол, може да се направат многу видови на пита, манџи, алва. Еве денеска ќе направиме милиброд со афион. За милибродот со афион ни е потребно 1 килограм брашно, половина литар млеко, 3 жолчки, 2 јајца, 1 пакетче ванилин шекер, 300 грама афион, 1 шолја шекер, 1 шолја масло, 2 коцки свеж квасец и 1 лимон. Сега ќе почнам прво со тестото. Значи, овој рецепт ќе го поделиме на два дела. Рецептот за филот и рецептот за тестото. Доколку немате свеж квасец, ќе земете 2 пакетчиња на сув квасец и ќе го ставите во брашното. Потоа постепено ќе го додавате млекото. Ќе додадам 1 шолја масло. И 2 јајца во тестото. Ќе додадам 1 шолја шекер. И сега ќе го месам тестото се додека не добијам убава хомогена смеса. Веќе е на самиот крај, сега ќе му нарендам малку кора од лимон. И тестото е готово кога ќе престане да се лепи во тепсијата. Тогаш ќе го префрлите на работната маса. Малку брашненце ќе ставам. Нека се одмори. Ќе го покриете со платнена крпа. А за филот ни е потребно 1 тенџере во кое што ќе ставиме 2,5 децилитри млеко. 100 грама шекер. На загреана рингла да почне да врие. Кога ќе почне да врие, ќе додадеме 300 грама афион кој што е предходно сомелен. Доколку немате специјален апарат за мелење на афионот, тогаш можете да го истолчите во една каленица со толчник. Тука додавам 1 пакетче ванилин шекер. Ке го додадам афионот. Го додавам кај млекото и шекерот.
и бидете постојано до тенџерето и мешајте. Чинам дека е веќе готово. Еве кога ќе добиете ваква смеса, тоа значи дека филот е готов. И тестото е веќе стасано убаво. Оваа доза е предвидена за 3 ролати, што значи тестото ќе го поделите на 3 дела. Сами ќе си го одберете тапчето во кое што ќе го печете ролатот. Ќе го поделам тестото на 3 дела. Секоја топка што ќе одвоите, ќе размесите. Ќе направам сега една кора со дебелина од половина сантим. За да си олесните работата, кората ќе гледате со сукалото да ја направите правоаголна. Сега ќе го намастам плехот. Филот исто така ќе го поделите на 3 дела, да ви стигне за сите 3 ролати. Филот не го нанесувате на површината на целата кора, туку само на едниот крај. И со делот што завршува кората при питкањето, го ставате на дното на тепсијата. Од озгора да биде мазен ролатот. Вака измесените и приготвени ролати, сега ќе ги намачкам само со жолчки. Мојата најзабавна работа во кујната. Две жолчки ќе ми бидат доволни за овие 2 ролата. Ролатите ќе ги печеме во загреана рерна на 250 степени само 10 минути. Потоа намалуваме температурата на оганот на 180 степени и печеме уште 50 минути. Значи време трајањето на печење е 1 час. Еве, драги мои, ролатот со мили бродот со афион е веќе подготвен за печење и ревната е спремна. Толку е прекрасен како огледало свети. Не заборавајте на самиот крај да го намачкате со масло кога ќе го извадите од рерната. Да го пробам. Денеска
цел ден ми тргна нешто на благо јадење. Многу е вкусно, направете го и ова за Великден. Многу ќе ви се допадне. Можете да го комбинирате со бело вино мускат, можете со шолја чај, со кафе и секогаш во добро друштво. Инаку, како совет за на самиот крај, не сечете а гранката на која што седите. Се гледаме, драги мои, во следната емисија «Вкусот на традицијата». До видувања!